Како втор заклучок од состанокот е името на новиот и идниот претседател на Советот на општина Куманово. Сакам да порачам дека ова не е време за поделби и ова е време за обединување, а не време за политички натпревар и собирање на евтини политички поени. Затоа заклучуваме дека ќе го доставиме следниот предлог до сите. Да, носителката на листа од концептот „За наше Куманово“, Ивана Ѓорѓиевска, биде кандидатот за следен претседател на Совет на општина Куманово. Ќе побараме поддршка од сите советнички групи и сите претставници во Советот. Сметам дека треба да се обединиме позади едно име кое што доаѓа од еден граѓански концепт кој што нема да биде во функција на политиката, туку единствено ќе биде во функција на граѓаните. Ајде да покажеме дека Куманово ни е поважно од партиите. Да покажеме дека Куманово на сите ни е на прво место. Да покажеме дека кумановци секогаш посакувале да имаат општина која што ќе биде растеретена од политички превирања и политички влијанија. Да покажеме дека кумановци можат заедно да работат за својот град и во втор план да ги стават партиските интереси.